Градоначалниците од југоисток денеска на средба со единицата за развој на полицијата при мисијата на УПСЕ, а во координација и представници од одсекот за превенција при СВР Струмица, ти одржаа конференција на тема «Локален совет за превенција, улогата на градоначалникот». Првите луѓе на обштините кои денеска беа во на конференцијата се соотворени видици за понатамошна соработка. Значи, денешна регионална конференција е по повод превенцијата на подрачјето на СВР Струмица, односно соработка со ОПСЕ и соработка со локалната самоуправа. Значи, проектот поблиску до граѓаните ќе го продолжиме како ново раководство на СВР Струмица со ново избраните градоначалници на југоистичниот плански регион. Каква е досега праксата? Има ли добра превенција на терен? Има добра превенција, меѓутоа секој треба да е подобра. Представниците од сите организациони единици на СВР Струмица, кои работат на зајакнување на капацитетот, партнерство помеѓу полицијата и заедницата, велат дека досегашната пракса покажува успешна соработка на релација полиција-обштина, па се надеваат дека и идните активности ќе следат истата насока. Задоволни граѓани во безбедни локални заедници е целта која не обедини и поради која денеска сме овде. Тоа потврдува дека како локални авторитети сме ја оправдали доверата и го засилуваме партнерството во решавање на локалните проблеми од безбедносен карактер. Чест ми е што сум градоначалник на општина која што меѓу првите ја препознаа потребата од локален совет за превенција и воспоставила квалитетна соработка меѓу општината, граѓаните и полицијата. Партнерствата не се едноставни. Многу често се случува да не ја остануваат постапуваната цел, но позитивните искуства од досегашното партнерство меѓу полицијата и заедницата покажа дека со флексибилност, взаемна доверба и почит, еднакви права и одговорности, партнерите можат одлично да функционираат и да создаваат сигурни и безбедни заедници. На денешната конференција присуствува и представници на мисијата на ОПСЕ од Скопје, кои искуствата ги пренесува се со цел поголема соработка, но и успех кога станува збор за превентивно делување со двајцата чинители.